Добар ден, најавивме на почетокот на емисијата ексклузива, а таа ексклузива се вика Dacia Sandero. Новата генерација на Sandero нуди две опции како и предходните. Една патничка и една произлезена за да делува како да е спортско корисно возило. Sandero напред делува, односно изгледа исто. Еве, погледнете оваа патничка верзија што имаме овде, тие изгледаат идентично исто. Додека Stepway поради повисоката контура и се разбира кровните, односно покривните носачи, има типично офроудерски изглед. Но не е се во изгледот. Исто и опременоста на Stepway е нешто поинакво. Јас дојдов да ја возам Sandero и Sandero Stepway, овие два нови модели на Dacia, колку да се запознаам со нив, а се разбира дека кога ќе ги имаме во Македонија, ќе ги имаме на еден подолг тест. Па, да видиме што можат овие два автомобила да направат, кои се нивните предности, кои се нивните слабости. И да почнеме од внатрешноста. Мој фаворит е Stepway. Зошто? Затоа што има потполно поинакво средена внатрешност. Погледнете ја само оваа комбинација што ја нуди помеѓу рака на срце, грубата пластика, но и штофени материјали. Исто така, боите во внатрешноста даваат една посебно чувство на хармонија која владее во внатрешноста. Немојте да заборавите дека Stepway иде и на емоции. Па, напишано е неговото име дури и на седиштата. Се разликува во генерална основа изгледот на внатрешноста во Sandero и Sandero Stepway. Мој фаворит е Stepway не само поради опременоста, туку и ради емоциите кои ги дава за разлика од обичниот Sandero. Sandero и шмекерскиот рафинат Stepway се борат во силен сегмент каде се присутни одлични автомобили. Sandero сега е наоружен со модуларната CMF платформа на која е поставен Renault Clio што му дава дополнителен ветер во грбот. На вкупна должина од 4088 мм поставена е зрело дизајнирана кабина и солиден простор во внатрешноста кои се крајно рационално осмислени. Истиот дизајн е применет тика и верзијата Stepway која треба да биде ориентирана кон купувачи кои им даваат предност на модерните естетски пристапи. Повисок од донатарот за 41 мм и има изразено теренски изглед. Тоа е поради поголемите 16-инчни тркала, покривните носачи, биколорноста на решетката и дополнителните пластики. Трицилиндричниот мотор од 1 литар е единствениот на располагање, но доаѓа во 3 изведби. Кај најефтиното Sandero има само 65 конски сили. Посилните две изведби се опремени со турбополнач кој помага да се испумпаат 90 или 100 конски сили. Оваа последната работи на бензин и на плин, комбинација која дава можност со едно полнење да се поминат повеќе од 1200 км. Овој модел не беше на репертоарот. Модерниот воздржан стил на Sandero успешно е помашен со рационалниот пристап. Дел од стратегијата е да биде понудена поевтина верзија без компромис на функционалноста и безбедноста. Од возачка перспектива не изостанува ништо. Инструментите се јасни, позицијата на манипулаторите за вентилација логична, седењето дава прегледност. Аплицирани се проверени решенија, додека трендовските одат кај Stepway. Тоа се оправдува преку различната целна група купувачи. Во ниту еден случај не може да се каже дека Sandero е инфериорен. Напротив, тој ги има сите атрибути рамноправно да се носи со конкурентите.
Задвижуван со 3-цилиндерски мотор од 90 коњи пренесувани преку 6-степена мануелна трансмисија, овозможува добра мобилност. Менувачот е еластичен, давајќи дополнителна лежерност во возењето. Возните својства се добри и се вклопуваат во очекувањата и потребите во класата. Дури изненадува стабилноста во свиоци. Бордкомпјутерот пријави просечна потрошувачка од 6,7 литри бензин, а достигнав максимална брзина од 170 км на час и при тоа не почувствував нелагодност. Поминатите километри ме убедија дека Dacia Sandero станува сериозен играч на пазарот, нудејќи проверена технологија и рационална опременост. Кај шминкерскиот степвеј со CVT менувач и 90 конски сили се чувствува зголемената височина. Притискањето на старт-стоп копчето го следи остар звук на моторот. Во тек на возењето неговите перформанси се покажаа како адекватни за поставената задача. Силата се пренесува преку безстепена трансмисија наменета за конформистите. Сепак бучното работење, мрзливиот одговор на забрзувањата и потрошувачката од 8,1 литар фрла оценка на првобитната намена. Во тек на возењето имаше ридски рути со многу свиоци. Подвозјето е добро избалансирано со отсуство на финеса која најмногу се гледа преку управувачот чија прецизност би требала да биде дотерана. Форсирањето на свиоците со повисока брзина може да биде многу возбудливо поради склоноста на надуправување. Од друга страна, естетски е сосема добро стокмен, има добра ергономија и чувство во кабината е пријатно. Робусниот надворешен изглед пренесен е внатре. Биколорниот амбиент е во согласност со трендовите на поскапите модели, исто како екранот осетлив на допир. Таквите компромиси треба да се очекуваат, бидејќи на Dacia и е важно да постигне пониска цена, а со тоа погоден пласман што уште еднаш ја потврдува намената на степвеј. На прво место се амбиентот, солидната мобилност и фер понудата, што во овие услови е силен фактор за одлука на купувачите. Македонската премиера ја очекуваме најдоцна во март со најавена атрактивна цена. За моделот со турбобензински мотор од 90 коњи и мануелен 6-степен менувач, кого и јас би го одбрал наместо поскапата CVT опција, ќе се продава за 11.950 евра. За Sandero информациите се пооскудни и нема утврден план кога и по која цена би се продавал. Во секој случај, дуото Sandero Stepway нуди две опции. Првата е за рационални, а втората за емотивни купувачи. Двете категории се спротивни, но ги обединува желбата на купувачите да добијат повеќе за пари.